имавме 4 јавни седници. Две од јавните седници беа по однос на предметот познат како Тревник за бесправно градење и две јавни седници имаше во врска со кривичните дела даночно затајување кои што се поднесени во Основниот суд Скопје 1 Скопје. По однос на првите, значи немаше изјавено жалба од специјалното јавно обвинителство, бидејќи со обвинителниот акт беше прифатен нашиот предлог за определување на мерки на предпазливост и тоа јавување во судот во определен термин и одземање на патната исправа на две лица. Имаше жалба од одбраната, ги изнесува своите аргументи, ние одговоривме на тие аргументи, ќе видиме судот како ќе одлучи. Сметаме дека во овој случај, во оваа фаза на постапката, кога е веќе во тек фазата на обвинение, ваквите мерки се необходни за успешно продолжување и конечно завршување на постапката во најкраток можен рок. По однос на другите две јавни седници, значи првата беше исто поподнесен наш обвинителен акт за даночно затајување, беше исто така побарана мерка над препазливост, јавување кај со одветно лице во судот и одземање на патна исправа на исто на тоа лице. Беше прифатено од страна на судот таквиот наш предлог, од страна на одбраната е изјавена жалба, ги изнесува аргументите по однос на жалбата, нивните наводи, нивните стравувања дека со таа мерка, како што истакна, само се казнува пред да се стигне до последна фаза на постапката, меѓутоа сметам дека и во овој случај ваквата мерка, имајќи во предвид личноста на обвинетата, честото патување од државата, фактот дека незиното патување ќе оневозможи судот да ја води во суштина во сушност динамиката на расправање, туку ќе зависи од незините службени патувања или евентуално приватни. Сметавме дека во овој случај и таквата мерка е необходна за успешно завршување на постапката до донесување на соодветна пресуда по однос на оваа обвинета за кривично дело даночно затајување. Во последниот случај, кај што беше побарана најстрога мерка од наша страна, односно мерка притвор, се работи исто така за кривично дело даночно затајување. Мерката притвор е побарана по основите предвидени во членот 165 ставот 1, тоа можеби за пошироко е непознато, значи споради опасност од бегство или криење за да не може да биде достапен на органите на прогон во постапката и по член 165.3 кое што предвидува таква мерка доколку постои опасност од продолжување на криминалната активност која што во овој случај до оваа фаза на постапката е утврдена од страна на јавното обвинителство и е поднесен соодветен обвинителен акт, а се поднесува обвинителен акт во ситуација кога јавниот обвинител смета дека може да добие осудителна пресуда. Сметам дека во оваа фаза на постапката таквата мерка за овој обвинет, имајќи во предвид сите околности, личноста на обвинетиот, фактот дека постојано е во комуникација, постојано патува во странство, неговата имотна состојба, сметаше специјалното јавно обвинителство, значи со јавниот обвинител, дека таквата мерка е необходна за успешно водење и завршување на постапката. Од страна на судот суштински е прифатено дека постои опасност на бегство и постои опасност од продолжување на криминална активност, односно повторно извршување на вакво или слично кривично дело, и затоа е изречена полесна мерка од страна на судот. Односно мерка да се јавува, мерка со која што му е одземен пасошот и мерка со која што му се забранети работните активности на тоа лице кое што е обвинето во врска со кривичното дело. Од наша страна беше вложена жалба, за истото решение е вложена жалба и од страна на одбраната. Повторно се соочивме на јавна седница, што мислам дека е многу, многу добро за целокупниот процес и дури очекувам дека сите судења воопшто ќе бидат јавни да се запознаеме што точно се случувало во овие постапки.
и во тој контекст сметам дека нашите аргументи превагнуваат на страната дека против овој обвинет треба да биде определена најстрога мерка за обезбедување присуство во постапката и за заштита од понатамошни криминални действија, која што е една мерка во овој случај, тоа е мерка притвор. Кога очекувате, само што ова кратко, кога очекувате први одлуки на судот? А од денес веќе очекувам за вчерашно. Роковите веќе истекуваат. Барем, по она што јас го знам.